Службата за итна помош во Македонија е недоволно екипирана и неефикасна. Дополнително, собраќајната некултура на граѓаните придонесува за бавна реакција. За околу 2 милиони жители, достапни се само 156 амбулантни возила. Само во 8 здравствени центри има вкупно 112 тимови за итна помош, а треба да имаат 142. Повеќето амбулантни возила кои се користат се амортизирани и застарени. Во Кичево, едно амбулантно возило има поминато 1,4 милиони километри. Во Пробиштип се користи и амбулантно возило старо 32 години. Министерството за здравство уште во ноември најави дека се набавени 12 амбулантни возила. Но новите возила се уште не се испорачани. Од нив, 6 возила се планирани за Скопје. Но не е познато кој ќе ги добие останатите, бидејќи не постои јасен критериум за доделување. Здравствените домови во Дебар, Кичево, Кочани, Куманово, Пробиштип и Гостивар бараат и нови возила и нови тимови за итната помош. На потек е Министерството за здравство.